секогаш ми е задоволство кога во рамки на Македонија денес разговараме со креативни луѓе, луѓе кои што имаат навистина убава замисла и идеја за тоа на кој начин сакаат да ја прикажат и да представат својата креативност, а уште поубаво е кога еден човек е успешен во онаа работа која што ја сака и со голема љубов ја прави. Мојата следна гостинка е една таква личност, исклучително убава млада девојка која што си ја сака својата работа и барем досега се покажува дека многу успешно си ја работи истата. Ќе ми биде задоволство да разговараме за незината модна приказна и за незината работа со Ива Спасовска. Ива, добар ден и добри деде за прв пат во Македонија денес. Ти благодарам на поканата, Јана. Да, ми е задоволство ми е драго да присуствувам овде. Исто така и на мене, како што кажав, заради тоа што преци имаш многу креативна работа. Убаво е тогаш кога, нели тоа што го замислуваме, сме вешти да го реализираме, а истото кога и се допаѓа на пошироката публика. Твојата приказна е и твојот дом е всушност твоето ателје. Така е. Таму најдобро се изразуваш, таму го поминуваш најголемиот дел од времето. Па, еве би те прашала како е во моментов да се биде млад, дизајнер тука кај нас во Македонија и да си го работиш на што го сакаш и што те исполнува. Да се биде млад дизајнер во Македонија е поточно доста чувствителна тема на муабет, затоа што и те како се внимава на секој можен аспект, да си во текот на се, а сепак тоа да изгледа доста природно и најпрвин да поаѓа на вистина од внатре. Не под никаков притисок и под никакви влијанија не треба да се основа било кој дизајнер. Јас лично се трудам да го покажам оно што навистина лежи внатре во мене, но обкружувајќи се со поуспешни луѓе од мене, една приказна интересна имам да кажам во врска со ете било која професија, ама и повеќе за модниот дизајн. Како млад моден дизајнер, за да се успее навистина во било која нели држава, многу па посебно во Македонија кај нас, е исто како бамбусовото дрво на раст, може би му треба многу време за да се избие на површина. Поточно 5 години пушта корења цврсти во земјата и наведом ништо не се случува. Дори некој не ни знае дека воопшто расте дрво, но за само 6 месеци избива понатака во висина. Така да некој ќе рече за 6 месеци успеал или дрвото успеало, но и те како треба 5 години и 6 месеци. Така да поголема е позадината на сето тоа. Дефинитивно, дефинитивно. Да, млада си, меѓутоа сепак барем досега тоа можеме да го видиме посебно и на социјалните мрежи и на многу настани ќе зборуваме во текот на разговорот. Има луѓе кои што сакаат навистина да соработуваат со тебе и тоа како што можам да забележам, имаш клиенти од различни возрасти. Дали ете со оглед на тоа што си млада и со оглед на тоа што веројатно подобро можеш да ги разбереш помладите, сепак работата добро ти оди со повозрасните. Значи, дали има одредена разлика, дали може би ти е потешко во зависност од тоа каква е старосната граница на клиентот или тоа барем до сега не ти пречи во работата? Многу е индивидуално. Не секогаш се може така да се класифицираат работите, но многу ми е убаво кога соработувам со многу помлади. Поточно на моја возраст, веднаш се разбираме и веднаш точно знам што сакаат. А додека кај позрелите жени ми треба малку напор за да се ставам во нивна кожа, што секогаш им го кажувам мојот совет од мој аспект или како би јас да сум на во нивна кожа. Така да, меѓутоа како и да е, без разлика на годините, сите се задоволни. Да, секој клиент, секој некој ќе дојде, треба да си го добие потребното внимание, да биде исслушан и да си оди или најпосле среќен од кај тебе. Како изгледа да се гради еден бренд? Тука подразбираме да биде автентичен, да биде посебен, тогаш кога ќе се спомене Ива Спасовска, луѓето нели веднаш да знаат на што тоа мислиме. Значи, буквално да се изгледи една приказна за бренд кој што ќе си има своји посебни карактеристики и кој што како таков понатаму ќе се развива во средината. Значи, да се биде свој и да не се личи на никој останат колега, односно дизајнер што функционира тука кај нас. Многу пати знаеме да избегаме од фокусот на што е модерно, што треба да се прави, но онаа база е многу битна да е цврста и голема.
моето зошто и она што лежи во мене е навистина големо и верувам дека секој од во себе кој што има јака и цврста желба за да се покаже во јавноста што е и како е, мислам дека не може да го бутне никој. Првичната експресија е тоа, вистинската приказна одвнатре да се долови во реалност. Како е, навистина големото како е малку по-комплексно да се објасни. Да, дефинитивно, но како што реков, коренјата треба трпение најпрвен за да се пуштат, за да се ојачат, за точно да се знае дали е вистинска приказната, на кој начин се негува секојдневно и големо трпение треба за сето тоа. Да, дали поголемиот дел од времето на вистина ти е посветен на целата ова приказни на твоето ателје? Колку всушност треба и време и енергија да се посвети за да се оствари сето ова што го зборуваш, корените на вистина да бидат цврсти и сите кои што ќе ти се обратат да бидат задоволни. Имаш ли време и за себе или буквално на некој начин, ете така да се изразам, комплетно се жртвуваш за она што најпосле и го сакаш, нели тоа не е во буквална смисла на зборот класична жртва, туку во позитивна смисла на зборот жртва? Секојдневно живеам со мојот сон, со мојот бизнис, со мојата љубов, ателјето. Колку и да не сметам дека го работам тоа во моментот, цело време ми вртат идеи нови и нови, но тоа не значи дека немам време за себе. Поточно, јас сум вклопена во самата таа приказна, јас го живеам тоа и не сметам дека е тоа бизнис, а ова дека јас треба да одвојам време за мене. Сето тоа е моето време. Тоа, буквално сум склопена со таа моја розова приказна. Да, живот во таа убава розова приказна. Да, така да ги споменам, ете и познатите личности кои што сакаат да соработуваат со тебе. И тоа имате убава и, би рекла, долга соработка во смисла на тоа што кога веќе еднаш ке ти се обратат по тоа, често пати својот изглед ти го доверуваат тебе. Како ти се доживуваш таа улога, нели да ги подготвуваш, еве може да споменеме Симона Поповска, да кажеме, за нејзини настапи, јавни представувања, тука и Сани, нашата пејачка од фолк естрадата, тука и Марта и така натаму. Не е мал нивниот број, меѓутоа за тебе пак ќе повторам, тоа е еден убав начин за представување на пошироката маса, тогаш кога твоја креација ќе биде дел од одреден фестивал, големите сцени и такви некои интересни настани. Како ти го доживуваш тој предизвик? Најпрвен чест ми е да соработувам со таленти. Многу почитувам млад талент посебно и навистина се внесувам целосно да дадам се од себе за да самиот тој лик го вклопам во мојата бајка. Не секогаш е розова, да речеме со Марта Димовска, тоа е малку поготик стајл, но и те како јас наоѓам начин, поточно мојата приказна, да ја усмерам во некоја таква замисла, неизина варијанта, и со тој можам да кажам дека се гордеам затоа што не само за Барби стајл девојките сум тука, туку и те како можам, мислам и сакам и ми е задоволство да ја обликувам и на друг начин мојата приказна. Да, верувам дека знаат да инспирираат такви моменти, да се направи нешто поинаково, а сепак да го има твојот печат. Да позборуваме ти малку за она што се нарекува модна ревија на Ива, оно официјално представување и тоа што досега се бројува во твој личен труд и колекции, кој што ти самата си ги подготвила, тоа е комплетно твоја визија, нели не е правено по нечија нарачка или со нечии сугестии. Тоа е веројатно најубавиот дел кој што вие најмногу си го сакате. Како досега во тој дел се развива Ива? Најпрвен еден извесен период не се покажував како така. Поточно не правев модни реви, но кога одлучив да правам нешто спектакуларно, навистина одвоив и финансиски средства, но и период еден кој што внесов многу енергија за да направам нешто големо. И сметам дека тоа е еден убав и голем проект, но и те како е голем залаг за посебно за овие простори овде. Дефинитивно следува нешто уште поголемо од тоа. Дали можеме од сега да го најавиме или уште многу рано? Мислам, дали е тоа нешто на кое што веќе работиш или допрва треба да се подготвува на што би се нарекла твоја нова колекција? Работам на најава, така да
допрва следува она вистинското големо, но секој чекор секојдневно го правам во јавност, мислам на медиумските, на социјалните мрежи, така да се осеќа дека нешто се спрема. Mm-hmm. Дефинитивно ќе биде многу поинакво од се што се случувало досега, не само кај мене, кај сите други. Може би тоа на кое што се навикнати од Ива, сега да видат и нешто малку поинакво, нешто ново, верувам дека тоа ќе ги израдува барам оние што те знаат, што те следат и што сакаат да соработуваат со тебе. Има ли може би некои тешки делови кога се опрашање клиентите и соработката со нив? Знаеме како одадат дел од нештата, ќе најдеме одредена фотографија на интернет, ќе најдеме некоја девојка да кажеме кој што на одреден начин изгледа, па понекогаш сакаме и ние да се поистоветиме со тоа. Меѓутоа, колку е секогаш возможно да се до крај исполнат желбите на клиентите или понекогаш мора да се направат и одстапки, предпоставувам со твоја сугестија? Секако дека се прави компромис, за да бидеме задоволни и двете, поточно јас и клиентката, мора да има разбирање, mm-hmm. а тој начин јас го наоѓам, поточно и те како ми е задоволство. Најпрвен е односот со нив, самиот тој отворен пристап, кој што јас тука можам многу да гарантирам, но мора да има фидбек од другата страна и точно замислата уште од сам старт да се разјасни. Цртаме модел, подпис, тоа е тоа и нема назад. Но и те како понатака се на самите проби се прави промена, некои детали може да се сменат во зависност од самата клиентка. Така да сите се задоволни за тоа што на сите им го давам зеленото светло да го даваат тие, а не јас како дизајнер, туку сепак тие се многу побитни од мене. Ете, тоа е веројатно и најважно за нив да го слушнат. Видовме и дел фотографија од твојата работа, така што ете повторно доколку некои таму се пронеди, нешто им се допадне, може да те најдат секогаш на социјалните мрежи, ти си Спасовска, твоето ателие, добро го знаат, се надевам. И искрено ќе ти посакам од срце многу успехи во твојата понатамошна работа. Тогаш кога ќе подготиш нешто ново и големо, твоја следна нова колекција и модна ревија, ќе ни биде драго повторно да ми бидеш гостинка во Македонија денес. Ти благодарам, Јана, на поканата. Ти благодарам уште еднаш за разговорот.